Историјата не смее да се претвори во услов за членство во Европската Унија. Непотребно ќе се комплицира целиот процес кој се однесува на нашата иднина. Па не треба да се меша историјата, вели претседателот на македонскиот дел од Историската комисија, Драги Ѓоргиев. Историските разговори, работата на комисијата мора да остане надвор од тој политички процес. Тоа е се билатерален, би рекол, историски билатерални недоразбирања историографски меѓу Македонија и Бугарија, и тие треба да бидат надвор од политичкиот процес. Разговорите околу историските недоразбирања можат да траат со децении, бидејќи кога се зборува за интеграцијата на Македонија во рамките на Европската Унија, тогаш минатото, кое уште, нели, ако кажеме дека и конфликтно во однос со Бугарија, може само повеќе да го забави тој процес. Сега нема толку притисоци врз комисијата ни од бугарите, вели Ѓоргиев. Последно време не постои никаков притисок, не постои, може да видите и од изјавите на политичари, посебно во Бугарија, кои беа многу поактивни во тој поглед, не се спомнува веќе историската комисија и од тој аспект не постои веќе таков притисок. И така и треба да биде. Ние работиме во еден политички контекст, се разбира, не може да го апстрахираме тоа. Меѓутоа, го нема веќе тој притисок и таа постојана тензија за резултатите на интеграцијата да зависат од резултатите на комисијата. За разлика од транспарентноста на неговиот бугарски колега Димитров, кој често изнесува антимакедонски ставови, но и детали од состаноците на комисијата, Ѓоргиев смета дека треба прво согласност од двете влади кога ќе се донесат заклучоци за заедничките чествувања на некои историски личности, а дури потоа изјави и соопштенија. Инаку, денеска историчарите во МАНУ одбележаа 100 години од раѓањето на Крсте Црвенковски и 20 години од неговата смрт, еден од најзначајните македонски личности во периодот на Југословенската федерација, кој отворено говорел за македонските интереси.